Вистинскиот проблем кој што сега настанува е што владата ние се уште ја третиравме како ај таман се акомодира, па дошле избори, па не знаеш што да размислуваш, дали тие го загубиле фокусот, дали не го поставиле основното сидро на своите политики, од денеска нема пардон. Но мислам дека тоа што како агенда може да се исчита од абинциите 3-6-9 и тие што гласно ги сообщува владата, не за скоро како да и е седно всушност, дали може би ќе излезе алијансата, а ќе пополнат они се уште два тројца други, бидејќи проектот кој што чека на реализација, не прави разлика после 62 се до 81. Значи, дали тука вие уште ќе ве поддржува беса или не знам. Помеѓу 62 и 81 нема разлика. Ништо особено важно. А агендата која ни е најавува владата, од неа ќе бара во клучните пилари 81. Тоа ќе биде тој трнлив пат во низ кој оваа влада ќе мора да ги бара компромисите на вистински начин во парламентот. Тоа што зајавни го најавува дека некои од пратениците се подготвени да поддржат одредени политики на владата, е предпоставам одлична позиција. Малку е вулгарно дека се е пазар, купувате пратеници, овој напушта сала на независен, би било одлично ако гледаме влада која се бори за мнозинство на своите законски проекти во парламентот, особено оние што ќе го бараат двотретинското. Тоа може би ќе ги успори процесите, но ќе ги направи и поздрави. И единствениот начин на кој сметам дека сите останати што немаат црвена книжка треба да се да допираат до проблемите во ВМРО-ДПМН е успехот на приказната на другата страна е единствениот кој по дефиниција на квалитетен начин ќе го менува ВМРО-ДПМН. Неуспехот на проектот на оваа влада ВМРО-ДПМН освен персонално не може да го потурне на суштински промени, какви што и се потребни на Македонија, а какви му се потребни на ВМРО, никој од нас, од надвор, не знаеме.